Градоначалникот на општина Виница, Ивица Димитров, и додели признание и вредносен ваучер на својата сограѓанка Адриана Попарсова, која го постави новиот македонски рекорд во маратон на 42 километри во женска конкуренција. На неодамна одржаното маратонско трчање во црногорскиот главен град Подгорица, Попарсова го освои четвртото место и за прв пат патеката ја истрча под 3 часа, со што постигна одличен резултат за македонската маратонска репрезентација. Таа рече дека конкуренцијата е силна и токму поради тоа личното задоволство од остварените резултати е уште поголемо. Секогаш е тешко затоа што е маратон, а секогаш си има мали кризи во текот на трчањето, но треба ментално да си спремен на тоа и сето тоа да го поминеш. Секако. Да, лани еднаш го срушив, од лани трчам маратон, лани во Загреб го поставив мојот деби настап во маратон, го поставив рекордот на Македонија, а оваа година три пати трчав маратон и три пати го срушив исто така рекордот. Треба неколку месеци подготовка константа, значи тоа вклучува и два до три тренинга дневно. Така да е многу напорно и километража која што изнесува околу 140 километри неделно. Иако нема долго искуство во маратонското трчање, виничанката Попарсова за само една година три пати беше најдобра во Македонија. Во локалната самоуправа на Виница размислуваат за создавање подобри услови за тренинг, што би било дополнителен стимул и други млади да го следат примерот на Попарсова. После долги години Виница има репрезентативец, меѓутоа не само репрезентативец, туку успешен репрезентативец кој што ги руши рекордите и се надеваме дека на следните првенства, како што се Европското и Светското првенство, ќе ни донесе уште поголема радост не само за нас, граѓаните на општина Виница, туку и за цела наша држава. Моментално разговараме и преговараме, сакаме градскиот стадион во Виница да го направиме, да го реновираме. Во план ни е сега за сега и атлетска патека, меѓутоа тоа останува во плановите, ќе видиме дали ќе имаме можност, дали условите ќе ни дозволат и ова да го реализираме во следните години. Македонската рекордерка во маратон е невработен психолог, настапува за атлетскиот клуб Делта и вели дека една од главните цели во моментот и е да оствари резултат со кој ќе обезбеди учество на европските првенства за македонската репрезентација.